Здраво, ова е бонус издание на Видеологија со Златко Јелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е продолжението на серијалот посветен на филмските великани и денес ќе ви говорам за најквалитетните филмови на Федерико Фелини. Си земам за право да си допуштам да изгледам еден филмски маратон од еден великан на филмската уметност во месецот и во декември 2020 година имав привилегија да го започнам маратонот посветен на италијанскиот великан Федерико Фелини, од кого изгледав 20 филмови, од кои составив избор за највпечатливите остварувања кои од овој продир во неговата филмска естетика оставија најголем впечаток врз мене. Во минатото или во иднина, при нивно повторно гледање, изборот може би бил сосема поразличен, но во ова филмско патешествие низ времето, погледнати со помош на тековното гледачко искуство, одредени филмови иницијално оставија поголем удел врз мене од останатите, што не значи дека во иднина листата би останала непроменета. Филмот содржи вонвременски квалитети, така што секое ново погледнување под слоевитите дела може да доведе до ново сознание за себе и за творбата. Фелини е автор кој започнува да огради својот стил со приземјениот неореализам во раните 50-ти години, за да продолжи да ги истражува границите на имагинацијата и да ги вметне елементите на магичниот реализам во неговите барокни периодични остварувања, исполнети со статисти во масовни кадри, како и надреални призори со кои на хумористичен начин си поигрува со своите бурлескни остварувања, зачинети со биографски мотиви, помешани со носталгични сеќавања во неговите имагинарни светови. Голем поборник за инкорпорирање на циркузот во секој домен од животот. Ви издвоив од секоја деценија по еден представник. Започнуваме. На петто место се наоѓа Амаркорд од 1973 година, филм кој представува калеидоскоп на пресоздадени доживувања во крајбрежното градче во северниот дел на фашистичка Италија во 30-тите години на минатиот век, исполнет со винјети за шареноликите ликови од руралната местност, кои со своите тривиализирани згоди и незгоди го збогатуваат животот на младото момче, кое треба да се справи со своето сексуално пробудување. Филмот се најде на листата за тоа што најефективно ја отсликува способноста на Фелини да создаде временска капсула, да ги исмее недостатоците на карикатуралните ликови, да ги долови нивните slice of life доживувања и да ги помеша со фантазмагоријата, сплотувајќи ги во уникатни и впечатливи сечоци од имагинарни животи кои ги хроничари. Хумористичните питорескни ситуации во кои западнува младото момче се илустрации на спомените од наивниот и носталгичен пресек на животот од една друга Италија, земја од меморијата на авторот, која елоквентно ја оживува низ објективот на Ротуњо, за сите да можеме да уживаме во реконструираните дејствија за брканиците со автомобили низ градчето или потрагата по телесното задоволство на локалните проститутки, како и борбата за симнување на полудениот брат од врвот на дрвото. Рекреација на едно оживотворено минато. На четврто место се наоѓа City of Women од 1980 година, филм во кој Марчело Мастројани глуми женкар, шовинист, кој штом застане возот со кој патува, ќе се симне насред ливада и ќе следи во чекортамата која ќе го привлече неговото внимание со низината убавина, но неговата потера ќе го доведе до еден притаен град во кој царуваат жените, чија што жртва ќе стане токму тој. Ова занемарено дело од подоцнежната кариера на Фелини се најде на листата за тоа што на доста игрив начин ја прикажува колизијата помеѓу шовинистичките и феминистичките гледишта, пресликани во ликот на женкарот, наспроти самоорганизираниот град на разнолики жени, кои умеат да го прогонат залутаниот патник, кој во даден миг ќе се бори да преживее против нивниот избувлив гнев кон неговата природа. Продукцијскиот дизајн на Данте Ферети го прави овој филм да биде највпечатливото остварување од италијанскиот режисер за мене, кое го
има визуализирано Джузепе Ротуньо во 80-тите години, затоа што Мастројани завршува во еден безизлезен лавиринт во кој секоја просторија плени со незината невообичаеност, запоседнати од дивергентни женски ликови, со кои не може да излезе на крај дури ни еден Казанова како Мастројани. Несопирлива бурлеска со фантастични призори, во кои девојките изведуваат представи, гледаат филмови и се врамени нивните либида. На трето место се наоѓа Оркестра Рехърсал од 1978 година, филм кој е доловен преку мокументаристичките пориви на Фелини да ја улови на камера пробата која треба да ја изведе оркестарот, меѓутоа се развива неподнослива тензија помеѓу музичарите, која што ќе ескалира во пеколна меѓусебна пресметка во наудничава димензија. Ова е филмот кој ми остави најголем печаток на ова гледање на маратонот на Фелини, затоа што секој сектор од оркестарот успешно ја доловуваше фасцинацијата со инструментот кој го владеат музичарите, за наспроти цепидлачењето на диригентот, да го ослободат нивниот револт, да го покорат неговиот диктаторски авторитет и просторијата за вежбање само иницијативно да ја претворат во ментална институција, а тие да се разјарените пациенти кои го демолираат интериерот, за на крај, унисоно, да се реобединат со помош на отсвирената мелодија врз руините на тоа што некогаш беше просторија за вежбање, не баре членуваат во оркестарот чистилиште. Ова е еден од филмовите на Фелини, кај што јасно се потенцира дека различностите на индивидуите може да доведат и до уништувачки пропорции, но и да бидат повод за меѓусебно обединување, што секогаш зависи од тој што ги диригира и делегира, кој не смее да ја злоупотреби својата позиција. Фелини оди до екстрема во оваа творба и затоа ова катарзично дело добива уникатен, исклучителен и неповторлив авторски потпис од великанот, кадриран од маестро Джузепе Ротуньо. На второ место се наоѓа Ла Страда од 1954 година, филм во кој Ентони Квин глуми циркузант кој има способност да кине синџири со своите раце, кој го откупува ликот на Џулиета Масина од незината фамилија и заедно со неа го шета светот, меѓутоа наметнува психичка и физичка тортура врз ликот, што го чини незиниот резигниран карактер бескрајно несреќен. Неговото нехумано однесување ќе ги надмине границите кога ќе крене рака врз друго битие и ја напушти Масина, а хуманата димензија на самото дело се воздигнува во мигот кога гледачот дознава за трагичниот, самотен живот на девојката, со гледба која сведочи за невреднувањето на богатството, кое има привилегија да го поседува шовинистот, додека не го загуби во фаталистички заклучок кој има способност да го скрши срцето на секој гледач. Дело кое е закотвено во патувачкиот живот на циркузантите се надоврзува на неореализмот од почетокот на кариерата на Фелини, меѓутоа дозволува да пушти корење неговата имагинација. Филмска творба во која композиторот Нино Рота демонстрира која е моќта на распосланата музика во филмот, се разбира доколку режисерот знае што треба да направи со неа. На почесно место на листата се наоѓаат Il Bidone, Juliet of the Spirits, Spirits of the Dead, Roma, And the Ship Sails On, Intervista, La Dolce Vita, Ai Vitelloni, Nights of Cabiria. На прво место на листата се наоѓа 8,5 од 1963 година, филм во кој Марчело Мастројани глуми режисер кој се обидува да го состави неговото предстојно дело, меѓутоа соочен е со најразновидни предизвици кои го попречуваат во неговиот пат до реализацијата. Ова ремек дело Фелини го создава во време во кое авангардни филмски решенија, како неговите, не биле забележани во рамките на филмската уметност, односно екстернализирањето на иманентниот свет на еден автор, соочувајќи го со сеќавањата на неговите родители во апстрактни секвенци, наспроти предизвиците на кастингот и техничката екипа, како и соочувањето со баналните прашања на неуките репортери на пресконференциите. Со самиот чинител со кој можеме да погледнеме во премрежата во кој е растегнат еден режисер, доловени со надреални сновиденија, како што е летањето во воведните кадри или бурлесниот харем во финалето,
Доловени од кинематограферот Джани Ди Винанцо, оваа творба останува да биде не само диамантот во творештвото на италијанскиот филмаџија, туку и постамент за светскиот филм. Ова е безвременска филмска поставка која и ден денес сведочи за главоболките кои им ги предизвикува создавањето на филмовите на режисерите и режисерките, кои се незаобиколни, без разлика на тоа што Фелини ги има излеано и обликувано неговите дилеми и предизвици во ова маркантно дело од 1963 година. Ова беше бонус изданието на дигиталната архива Видеологија, посветено на изборот на 5 најквалитетни филмови на Федерико Фелини. Доколку ви се допадна, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!